Софискиот архив нема документи со кои може да го оспори македонскиот идентитет, оценуваат домашните историчари по промоцијата на книгата „Македонското прашање и Бугарија 1950-1967 година“, промовирана синоќа во Атина од министерката Дора Бакојани. Таа тврди дека прашањето за Македонците во голема мера според неа било идеолошка конструкција на студената војна. Документите од Софиската архива за комуникацијата меѓу тогашна Југославија и Бугарија за македонскиот идентитет ни се познати, тврди Тодор Чепреганов, и во нив нема ништо што ќе покаже пред светската научна јавност дека македонскиот идентитет е проблематичен. Историчари кои што се сојузиле да направат книга во кој што ќе го негираат македонскиот идентитет сега, да речеме после 60 години после Втората светска војна, и да докажуваат дека македонското прашање е некаква измислица и дека тоа е резултат на студената војна, се работи кои што не држат. Од политиката на грчката држава не се изненадени и грчките Македонци од невладината Виножито. Комедијата се повторува, антимакедонската борба продолжува. Здружениот настап на бугарската и грчката научна јавност за македонското прашање го коментираше и министерот Милошовски. Македонскиот идентитет не зависи од промоција на спонзорирани пропагандни книги, туку од чувството на македонскиот народ, кој тоа јасно го покажува во годините наназад како едно од нашите обележја. Промоцијата на книгата „Македонското прашање и Бугарија“ беше повод за уште една порака од Бакојани, дека биле подготвени да продолжат со интензивни преговори и дека Атина компромисното решение го гледа во сложено име со географска одредница за севкупна употреба.